Ова е Александар. Дете полно со елан кој е храбро им пркоси на секојдневните предизвици, дури и покрај неговиот инвалидитет. Но товарот го носат и неговите родители. Да се грижиш за своите најмили во овие тешки услови, тоа е вистинска борбеност, велат тие. Неговиот татко Горан најголемата замерка ја посочи кон социјалните работници. Како што вели, нивната работа не е во канцеларија, туку на терен, активно да ги следат состојбите. Социјалните работници надвор од канцеларија. Не ме интересира што образование имаат, не ме интересира како влегле на работа. Ако не знаат да се работат работата, нека дојдат кај нас, ние ќе им покажеме. Тие во нивните разговори на состаноци таму ќе проценат дали нас ни треба поголем додаток, дали нас ни треба нега, дали нас ни треба на некој семејства помош за рампа да се направи, дали на некого му треба поинаква количка, дали на некого му требаат повеќе вежби. А сето тоа ни треба, верувате. Многу родители кои ја делат истата судбина ги споделија маките. Листата со проблеми е како тунел без крај. Многу објекти кои се уште не се приспособени за влез и излез на инвалидска количка, узурпирани паркинг места, смешни суми на додатоци по различни основи, а прескапи логопеди, негуватели, доктори. Овие деца треба да бидат подеднакво интегрирани во општеството, а не запоставени. Порачуваат, сакаме резултати, сакаме системски решенија. Стануваме се бајле, мора да одиме во училиште. Детето е одлично прифатено, има прекрасен тим, прекрасна наставничка, децата се дружи и тоа е нашата среќа и радост. Потоа го земам од училиште, го носам на вежби, меѓутоа се среќавам пак повторно со проблем со паркинг местата. Значи повторно некој паркиран, мора да постои закон. Значи кој што ќе ги тргни тие луѓе од паркинг местата, зошто ние да се соочуваме со проблеми? Дури доаѓаме не само јас и сите родители што се со физички хендикеп. Владата ни обечаше пред 3-4 месеци дека има покачување од 15%. Тоа се 900 денари. Нас нема да не направат ни многу богати, ни сиромашни. Значи, тие пари, на пример, ако сме 20.000 родители со деца со посебни потреби, тие пари треба да се искористат 900 денари, да ги помножиме по 20, 18 милиони. Значи, секој месец со тие пари за година дена на еден центар, него ќе се изградат 5 центри во секој град на Република Македонија. По наша смрт треба да го земе државата да сносе одговорност. Зашто? Ако сака братот или сестрата да го чува, тоа е негово право. Ако не, шо ќе биде? Кој ќе ги чува овие деца? Значи, ние сме секаде должни да ги носиме децава, а немаме пари, немаме услови. Со 4300 не се излегува. Само еден вработен имаме, друг нема. Со 12.000 плата се излегува на крај и со вакво дете. Борбата не запира тука. Сите родители обединети во различни градови во земјава и понатаму ќе го креваат својот глас за да ги подсетат институциите дека правата на децата со посебни потреби се нивна обврска.